Добар ден на сите. Почитуван премиер, господин Ковачевски, почитуван министер, почитувана екселенцио амбасадор господин Андреа Силвестри, почитувани присутни. Знаеме, еден од столбовите на здравствениот систем во државата е нашата институција, односно болницата ГОП „8 Септември“. Нашето знаење и нашата моќ ја покажуваме и ја докажуваме со години наназад. За нашата успешност од огромно значење е и несебичната помош која ја добиваме од италијанската амбасада и неговата екселенција господин Андреа Силвестри. Тоа е човек со софистициран осет за подавање рака на медицинските работници, со огромна емпатија и желба за помагање. Токму овие апарати, две томографски магнетни резонанци и еден ултразвучен апарат, кои денес ги промовираме, се грант од италијанската амбасада и од нашиот денешен гостин, за што сме посебно благодарни. Неговата екселенција, господин Андреа Силвестри, ќе остане засекогаш во историјата на Градската општа болница „8 Септември“ како еден од најголемите пријатели на вработените во оваа здравствена институција и на сите граѓани во нашата држава, Северна Република Македонија. Ви благодарам уште еднаш.